Anthura е лидер во светот во одгледување на Anthurium и орхидеи. Компанија со предприемачи насочени кон иновации и прагматични експерти. Неограничен избор на варијетети кои нуди неограничени можности. Тоа е она за која што ние се застапуваме. Како лидери во светот, не посетуваат официјални представници од целиот свет. Ние веруваме дека разновидноста води кон иновации. Секојдневно се произведуваат разнобојни Anthura варијетети. Нашиот оддел за вкрстување е местото каде што се започнува. Се создаваат уникатни растенија и само најдобрите семиња се клонираат. Секое растение од нов вид мора да ги има посакуваните карактеристики и е тестирано од секој можен аспект. А нашиот апсолутен стандард е највисокиот квалитет кој може да се постигне. Во галеријата се прикажани вкрстените растенија со најголем потенцијал. Уникатна колекција на стотици идни орхидеи и антуриуми. Тука, одгледувачите можат да ги изберат нивните преферирани идни варијетети. Размножувањето започнува во лабораториите на Anthura. Култура на ткива од Anthurium и Phalaenopsis се одгледува во лаборатории во Холандија, Македонија и Кина. Висококвалитетно хранење ја овозможува на културата успешно растење. Резници од Anthurium и Phalaenopsis се мултиплицираат и засадуваат во соодветни хранливи подлоги за растење. Културата на ткиво се чува во специјални келии за растење. Младите растенија Anthurium се култивираат во комплекс на стакленици од 12 хектари. Во овој производствен капацитет, растението се одгледува во оптимални климатски услови. Целосно рециркулираната вода, заедно со менаджирањето на енергијата, придонесуваат кон најодржливо култивирање и производство. Младите Anthuriumи се засадуваат во контейнери за расад и се одгледуваат во специјално опремени стакленици со капацитети кои ги исполнуваат најоптималните климатски услови. Секој варијетет има собствено хранење кое се состои од ѓубриво и вода. Со цел да се испорача хомоген растителен материјал, Anthuriumи се сортираат во рана фаза. Младите растенија автоматски се транспортираат и сортираат по нарачка. Ние се фокусираме на одржливи производствени процеси и производи и прифаќаме само највисок квалитет. Младите Phalaenopsis растенија се култивираат во производствената локација на Anthura Arndt во Германија. Phalaenopsis културата на ткиво се одгледува во контейнери за расад. Климатските услови во локацијата за производство на Phalaenopsis се идеални. Растењето на млади растенија се надгледува внимателно. Целосно автоматизиран климатски систем обезбедува здраво растење на младите растенија. Љубовта на Anthura кон орхидеите оди и подалеку од Phalaenopsis. Со градинарската орхидеја, ние ги донесуваме тропските видови во вашите градини. Anthura има собствена лабораторија за растителна патологија и растенијата често се тестираат за било какви знаци на болести. Исто така, се спроведуваат и специјални тестови од страна на Холандскиот инспекторат за хортикултура. Младите растенија Anthurium се испорачуваат со елитен сертификат. После здравото растење во најдобрите услови, нашиот висококвалитетен млад растителен материјал е подготвен за испорака. Младите растенија се внимателно спакувани за копнен или авионски транспорт за да бидат испорачани на одгледувачите низ целиот свет. Секој ден, нашите вработени вложуваат страст и посветеност во својата работа, за да им овозможат на одгледувачите најдобар растителен материјал. Работејки заедно, ние сме Anthura.